сме, за жал, и национално, односно во рамките на нашата земја, и регионално, дел од еден негативен процес, каде што активностите на политичкиот пиар се прелеваат во медиумите и во новинарството со тоа што се обидува да доминираат врз нив. А медиумите во оваа дигитална ера имаат своја жестока борба за преживување на еден вид на план на бизнес модели, на финансирање, професионална дејност и така натаму. Значи, тоа им е подкопано и сега сме дел од уште еден дополнителен процес каде што им се подкопува фундаментот, базисот на приливот на информации, значи изворите на информации, содржините на информации и така натаму. Тенденцијата на, за жал, политичките субјекти и праксата на нашите партии покажува дека тие сакаат да им наметнат новинарите, да им подготват, речи си, готови новинарски продукти содржени не само сообщение, како што беше тоа порано, туку цело сценарио за снимање, за правење прилог, љубезно им даваат, споделуваат информации, им даваат насоки како, кога, што е темата. И не сака да одговорат на потребите на новинарите од автентични информации од најотговорите. Не мора да бидат тоа министри, може да бидат од понизок ранг службеници од државниот систем, но во последната година имавме неколку истражувања кога што ги анализиравме, да речеме, комуникацијата на политички субјекти на државната институција преку новите медии, преку социјалните мрежи. Додавме до некои начални заклучоци дека тие не се доволно отворени, не ги користат можностите за демократска комуникација со граѓаните и со јавноста, туку повеќе на нив гледаат некој вид на пресликување на стариот модел на еднонасочно информирање, заплеснување, известување на јавноста со информации и селектирани содржини кои што нив им одговарат. Резултат на тоа е, наместо да имате веб страница на некоја институција, имате фан страница на некој министер или директор. Таму доминираат нивни галерии, настани, видеа, може би има линк до некои документи од нивната одговорност и така. Значи, во таа смисла, тие се затворени. Или, еве да кажеме, не се доволно отворени за комуникација, не само со медиумите, туку и со јавност. Се обидува да го наметнат својот наратив, своите дискурси, својата динамика, своите сценарија и да не одговарат на непријатните прашања. Овде се работи за еден подлабок процес на преклопување на значи маркетингот врз односите со јавност. Тоа е една долга појава која што уште води корен од мандатот на Бил Клинтон. Тој пред да биде избран во вториот мандат 1996-та, ангажираше некои советници на Тони Блеер, тогаш беше премиер на Британија и неговата PR служба му ја позајми за таа кампања, дел од нив, и главниот метод таму беше да се користат методи на комерцијалниот маркетинг, на бизнес маркетинг во политички намени. Значи, како да го продадеме политичарот? Како да ја продадеме неговата кампања? Да не должа многу, тоа е за едно подолго предавање, но суштината е тоа дека кај нас сега добивам некои деривативи, некои остатоци, рецидиви на тој маркетинг модел на комуникација во политичката сфера, што е многу, како да кажам, лош процес и всушност политичарите, функционерите нам ни нудат такви техники на комуникација. Ке ни продадат некој настан, ке ни продадат некоја реформа, ке ни продадат некој закон и инсистираат на тоа. И претеруваат. Значи, одат по оној модел, класичен маркетиншки, значи, повторување. Што повеќе луѓе го видат тоа, без да разберат за што се работи, дека поголем ефект ќе има. Тука е клучниот проблем. А очигледно, значи, социјалните мрежи станаа едно поле каде што тие ги, не само што ги тестираат своите наративи, теми, информации, полуинформации, многу често дезинформации, туку и се трансформира во едно бојно поле, информацијско поле, политичко, каде што тие се надпреверуваат меѓу себе и се обидуваат да му наштетат на противникот. И според сите истражувања, и регионални и светски, се покажува и во Македонија дека таму доминира еден пристап на деструктивност. Значи, тие знаат дека нивната пропаганда нема на нив да им донесе гласачи, туку ќе им одзема гласачи на нивните политички противници. И, за жал, доминира не тој модел да се представи нешто, да се информира нешто, туку да се уништи политичкиот конкурент, противник, да се саботира нешто, да се подметне некоја полуинформација, селектирана информација или дезинформација. И социјалните мрежи прераснуваат во едно информацијско, политичко информацијско поле, каде што доминира деструктивноста. Значи, преовладува тој пристап на негативност,
na sabotiranje, na crni kampanji i što je mnogo važno, za razlika od pred 10-15 godini, koga na socijalnoj mreži se komentira temi od glavnih medija, od televizija i od pečatot, pa potom se diskutira na socijalnoj mreži, svega je obratno. Znači, temite prvo se testirat, se startuvat na socijalnoj mreži i potom se preferovat vo mainstream medijumite. Kako delo toj sinđir na би рекол кампања или пропаганда, значи често и во националните телевизии, значи имате прилози дека бурни реакции на социјалните мрежи, горат социјалните мрежи, не знам, жестоки реакции на социјалните мрежи и така натам, што е погрешен пристап. Да, може да се користи како изворно, мора внимателно да се селектираат информации. Не такви како што видите, и точно тоа ботовски или пропагандни содржини.